Филип, на почетокот во ние 6-1 помисливме дека гледаме реприза од мечот против Тунис, но како што и самите рековте, најважни се 16 и 25-ти, па перфектниот надпревар да го оставиме за внедела. Па така, може би ние играчите помисливме дека иста утакмица ќе биде кој со Тунис, но сгрешивме. Босна се врати во екал, во израмен надпревар. Може би они влегува малце во крчо, отворивме супер на овој надпревар. Сепак и ние почнеме да правиме технички грешки во нападот, несвојствени за нас. Но ете, малце подобра игра од колку со Иран, сепак ја победивме Босна, што е најбитно според мене, веќе сме во осми на финалето, ќе играме растоварен во наредните две кола и ете, се спремаме за денес против Хрватска.